Добро вечер. Вечерва во топ тема на ваша страна го презентираме вториот дел од анкетата наречена од телевизија Тилма и МЦМС, изработена од М Проспект. Во следниот час ги отвараме прашањата поврзани со надворешната политика. Која земја од светот е најпријателски наклонената кон Македонија? Резултатите може да бидат и изненадувачки во однос на предходните анкети. Која земја е стратешки партнер на Македонија? И треба ли Европската Унија и САД да влијат врз решавањето на политичката криза во Македонија? Во пресрет на формирањето на владата го имаме и прашањето за тоа какво е мислењето за средбата на представниците на албанските партии од Македонија со албанскиот премиер Еди Рама. Анкетата ја коментираме со аналитичарите Сашо Кликовски и Алберт Муслију и професорот од правниот факултет доктор Мишо Докманович. Останете со нас. Добро иде за моите гости, професорот Мишо Докманович, Алберт Муслију и Сашо Клековски. Ви благодарам што во следниот час ќе ги коментираме резултатите од анкетата која ја нарача ТВ Телма и МЦМС, изработена од М Проспект. Ретко во Македонија гледаме анкети кои се однесуваат на надворешната политика. И јас често знам да кажам дека Македонија живее во едно гето, како да не допира до неја за што се случува надвор, преокупирана со проблемите и политиките што ги има внатре, особено со оваа политичка криза која трае долго и сега формирањето на владата. Но сепак, за да се може би видат некои работи и становишта во Македонија, битно е да видиме какви ни се односите и кон соседите, и кон стратешките партнери, а токму тоа го покажува анкетата. Малце до сега се правили анкети и не би сакала да споредувам со анкети кои што може би не биле спроведени на ис примерок, меѓутоа ќе споредуваме со анкети кои се однесуваат на резултати исто така дадени од МЦМС во 2013 година. Да не должам многу, меѓу прашањата кои ги поставивме, бидејќи еве Кликовски за вас прашањево, дали ваквите анкети и досега што сте ги работиле покажуваат за Македонија дека влијат или не влијат на неизе странските фактори? Особено еве сега бидејќи имаме политичка криза и затоа се така поставени прашањата. Па добро, секако ние не функционираме изолирани надвор од меѓународниот контекст. Меѓутоа, дали влијат или не влијат, веројатно едно од прашањата покажува дека сме во се поголем процес на затварање. Зошто го велам ова? За мене најспецифично што произлезе од анкетата е дека значителен број на македонски граѓани не смета дека имаме пријатели. Односно, гледаат непријателство во повеќето меѓународни актери или чинители без разлика кои се тие. Кога гледате непријатели надвор, нормално дека многу потешко ги прифаќате работите што не ги кажуваат, нивните мислења и совети. За размена, продуктивна размена на ставови и мислења, мора да постои минимум меѓусебна доверба и прифаќање дека ние тука имаме минимум доверба и тоа што ќе го кажуваме во еден пријателски и конструктивен дух. Високиот степен на чувство на отсуство на пријателство од меѓународната зеница, од соседните земји, покажува дека ние се затвараме во себе и се потешко ке доаѓа до нас мислењата и ставовите кои најчесто се пријателски, што доаѓаат од страна. Алберт, окей, албанците, јас мислам дека начелно се знае она правило дека нема отстапување од ЕУ и НАТО, тоа и кај македонците, меѓутоа се поизразено е кај граѓаните од албанска припадност таквата стратегија и таму веќе односите кон другите земји се, како да кажам, попријателски се албанците настроени кон надвор. Не е случајно. Ја мислам дека и овие одговори се рефлексија на односот на политичките партии и целата таа атмосфера која се
креира во општеството во однос на нашите меѓународни партнери. Значи, не се случило во овие 25-6 години било кој од албанските партии да формира негативен став кон вклучувањето на нашите меѓународни партнери во нашите процеси, во нивното подпомагање. Значи, никако негативно тоа, на тоа не се гледало. Ова се однесува наречно на Европската Унија. Што се однесува до САД, тие врски се уште по-традиционални, така да нивните совети или нивните ставови ретко се прифаќаат и без било каков коментар. Но мислам дека оваа ситуација не била различна и кај македонската заедница, се додека политичките партии нашите меѓународни односи не ги вклучија во дневната политика. И ова е рефлексија на тоа. Значи, вие ако слушате константно и од политичарите, и од нивните мегафони, и од opinion makersите дека странците се криви, ми уште живееме под убедување дека странците се главните кривци за распадот на минатата држава. Никако да се свртеме кон себе си и да видиме колку ми е врз тоа сме учествувале во сите тие работи. А и, за жал, имаме и кратка колективна меморија. Ми ја знаеме дека кога тензиите во политичката криза стигнаа до максимум, граѓаните сите беа заинтересирани нашите партнери да се вклучат во целиот процес, затоа што објективно нашите елити не покажаат доволен капацитет тоа да го надминат. И интересно е, и тоа сме го коментирале, дента кога тоа се случи, одма почна нападите. Но обично нападите почнуваат од тие кои се некако поврзани со политичките партии, за да тоа после прерасне во пошироко мнение. Кај албанските политички партии, велам, тој феномен не бил присетен. Мислам дека тоа е и причината зашто такви ставови се кај албанските заедници. Ние ќе ги коментираме резултатите, ова ми е само воведно прашање, професоре. Еве, нашиот однос ќе се види кон нив, меѓутоа односот на стратешките партнери, на земјите пријатели кон нас во ваква една ситуација, сметате ли дека тие го менуваат односот поведени од она дневна политика? Сведоци сме на преписки, например, на ВМРО-ДПМНЕ во тие сообщенија за средбите со амбасадорите, кај што нема и толку дипломатски тон, или пак препокување на грбот на странските амбасадори, дали да се мешаат или не. Па, генерално, јас би рекол дека меѓународната заедница има големо влијание во Македонија. И тоа не е само во овој момент. Имаме историски континуитет на тоа. Јас да ја подсетам еве еден банален пример. Оној референдум што беше за територијалната поделба, ако се сеќавате, Соединетите Американски држави во четвртокот пред неделата, кога требаше да се одржи референдумот, донеса одлука Македонија да ја признаат под уставното име. Исто тоа референдумот, речи си, не беше успешен, иако мислам беше неуспешен. Во секој случај, меѓутоа, се намали бројот на граѓани кои што излегоа на референдумот, иако постоеше поголемо расположение да се гласа против територијалната поделба. Значи, историски, меѓународната заедница во Македонија е присутна. И дополнителен момент е што во клучни моменти ние нашите внатрешни проблеми очигледно не можеме да ги решиме сами. Меѓутоа, кратката меморија за која што зборувате се покажува и во анкетата, и граѓаните очигледно увидуваат дека целата оваа политичка криза во Македонија премногу долго трае, така да веќе ги заборавија како почна кризата и како понатаму се развиваше. Меѓутоа, сакам да потенцирам уште две работи кои што се отворија. Значи, целта на надворешната политика е да создавате пријатели, а не непријатели. Значи, секогаш тоа треба да го имаме во предвид. Нека ние создаваме нашата надворешна политика за да имаме интеракција со различни глобални, регионални актери со кои што ќе можеме да имаме интензивна комуникација и таа комуникација да ни го подобри начинот на живот, да развиваме економијата, културата и така натаму. Тој момент е многу битен. И второ, не се дозволува дилетантизам во надворешната политика. Значи, тоа е многу сериозна работа, во која што, да речеме, е многу ограничен кругот на луѓе кои што може да се занимаваат. Вие не можете да очекувате од обичниот граѓанин кој што има просечна плата од 350 евра, кој што има секојдневни проблеми, да биде детално информиран за нашите односи со Америка, со Русија или со Европската Унија. Меѓутоа,
во јавниот дискурс медиумите играат многу голема улога за тоа како ние го профилираме јавното мислење и ставувите на граѓаните во врска со нашите регионални и глобални предизвици. Значи, тие два моменти се многу битни и се на некој начин рефлектираат во анкетата и резултатите кои што ќе ги видиме. Да. Она што на почеток ќе го извлечеме како прашање, какво е вашето мислење за средбата на представниците на албанските партии од Македонија со албанскиот премиер Еди Рама? Ова прашање е резултат на тоа што по таа средба се изроди една платформа која сега на некој начин станува и услов од страна на ДУИ за коалицирање, прво со ВМРО-ДПМНЕ, потоа со ДУИ. Боби Христов, мојот колега, ги сработи резултатите од анкетата, па да видиме какви беа одговорите на прашањето какво е вашето мислење за средбата на представници на албанските партии од Македонија со албанскиот премиер Еди Рама. Изразито негативен резултат или негативно расположение покажуваат резултатите од анкетата на првото прашање каков е вашиот став за или мислење за средбата на партиите на македонските албанци со премиерот на Албанија Еди Рама. 63% имаат негативно мислење, 19,3% позитивно мислење, 9,1% неутрално и не знам или одбиле да одговорат се 8,6%. Но имаме изразени разлики во однос на етничката и партиската припадност. Прво одиме со партиската припадност. Кај македонците доминира негативното мислење со 79,2%. 9,3% е неутралното мислење, 10,1% не знаат или одбиле да одговорат. Сосема обратна е ситуацијата кај албанците. Големи 73,7% со позитивно мислење, 14,3% сепак имаат негативно мислење, но имаме и интересни показатели и во однос на партиската припадност. Тука се чувствуваат големи разлики во однос на тоа дали се компарираат податоците помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ и албанските партии. Прво го имаме македонскиот блок, специфични 91% со негативно мислење кај ВМРО-ДПМНЕ за оваа средба. Малку поинаква е ситуацијата во проценти, иако доминира и тука негативниот став е исто така и кај Социјалдемократскиот сојуз, односно оние што се изјаснили како симпатизери на СДСМ, 59,3% е негативен. Тука имаме 1% од 19,5% на позитивен став. Комплетно сосема слика спротивна на ова имаме кога се во прашање партиите од албанскиот блок и очекувано дека тука доминира позитивното мислење кај албанските партии, 81,8% кај ДУИ, 74,3% кај БЕСА, 66,7% кај Алијансата на албанците и рекордер е Демократската партија на албанците со 90,9%. Дали сето одговара ова, особено овие податоци, се некаква рефлексија на дебатата која што се одвива и во албанскиот блок, особено околу тоа кој е автентичниот автор на оваа платформа, верувам дека ќе се анализира во текот на натамошната дебата. Жане, повелете. Благодарам, Боби, да, и тоа е секако едно од прашањата. Алберт, дали се очекувани ваквите резултати, секако во однос на тоа што велат симпатизерите на ВМРО-ДПМНЕ, што велат симпатизерите на СДСМ, ако ги земе предвид албанските гласови, меѓутоа и кај албанските партии немаме еднаквост, дека сите се 100% поддршка за она што го подпишаа кај Еди Рама, туку има разлики, веројатно затоа што Ахмети на некој начин си го зема приматот, дека тоа е сега тој што ќе ја спроведува таа платформа, дека тоа е носител на таа платформа, па дури кружат неофицијални разговори дека ете на тој начин Ахмети успеал да си направи едно алиби, еден влез во преговорите со поддршка и на другите албански партии. Мислам дека причините се различни за тие осилација. На пример, ми имаме 100% позитивен однос на ДПА која не учествуваше на пример во платформата.
додека кај тие што учествува... Како Беса, например, која... Да. Е, добро, сега, новите партии имаше елан и волја за посамостојно однесување после изборите. Мислам дека тој негативниот став кон платформата е баш поради тие причини. Тие се повеќе теснопартиски, кои секако им оневозможуваат да се одлепат прво тоа, затоа што сцената на договарање на влада е секогаш вибрантна, таа е динамична, а кога сте веќе вклучени во поголема група, секако индивидуалноста опаѓа. Мислам дека затоа причината што е поголем тој негативен став кај Алијансата и кај БЕСА е и тука. Кај македонските политички партии не ме изненадува. Затоа што толкава медиска кампања се направи околу посетата, а не околу суштината на договорот, што многу мал се ние сме имале дебати овде и што подразбира тој таа платформа, тој документ, како го викаат. А може да збореме ми и за пореклото на тој документ во содржината, имам своје мислење за тоа, затоа што знам дека голем дел од тој документ од таа платформа се совпаѓа апсолутно во голем дел со еден документ кој овде нашата влада го направи. Во секретаријатот за спроведување на Охридски договор. Голем дел од тие решенија таму се предложени од тој документ кој ни сите владени филтри веќе поминал. Зошто е негативниот став поголем кај ВМРО него кај СДСМ? Не мислам дека е само поради присуството на албанските поддржувачи кај СДСМ. Тука е апсолутно затоа што тој документ владачката го искористи во целиот процес или на успорување на процесот на договарање на влада и сега, како што гледаме во моментот, во процесот на обструкција на евентуалниот договор на опозицијата со албанските политички партии. А во суштината не се влезе. Ми овде не сме имале широка дебата за тој документ, но не ова симптоматично за овој документ. Сите документи во Македонија, на сите документи така им се пристапувало. Ото Охридскиот договор, па намало, све што се подпишувало, имало велна тајност и никој не ја знаел содржината, нит па дискутирал за содржината. Повеќе се дискутирало за политичките добивки, придобивки или штети кои може евентуално да ги имат од тој документ. Не може никој да ме убеди мене во Македонија дека владачката ДПМН не знаела за барањата на албанските политички партии која била во коалиција со... А 10 години се била во коалиција, секретарите постоја во ниво време. Сите тие прашања, значи, немаме овде... Едно прашање овде е ново, тоа со геноцидот, кое стварно треба да го елаборираат тие што го напишале, зошто тоа е таму. Додека другите прашања, тие биле присатни во политичката сцена. Така да се изненада ми е да се зачудиме после подпишувањето на тоа какви се овие работи, не е чудно за мене, затоа што знам што е причината, но е чудно за целото општество. Како овие прашања се? Тие се присатни. И ако се анализира документот, ќе видите дека голем дел од тие делови од платформата се делот прегледот на рамковниот договор од аспект на социјална коезија, кој е официјален документ. Он е спроведен преку секретаријатот, но е нарачан од владата. И тој е таму. Но ви велам, ова е све дел од политичкиот спин. Ми е поминуваме низ прилично комплициран процес на формирање на влада, каде што сме сите жртви на разни политички спинови. Мислам дека ова добро беше вметнато во целиот процес и тој што го вметна, реално добро го да. Професор Докманович, факт е дека колку и да се еве симпатизерите на ВМРО-ДПМН е против ова средба и она што се изроди од неја, сепак тој се најде на маса за преговори на ВМРО-ДПМН и ДУИ. Сега се разговара исто така со ДУИ, која што тоа го преточува потоа во пет услови, во своја партиска агенда и слично. Мегутоа факт е дека се разговара за него. Како вие ги коментирате овие резултати? Па ја мора да признам дека оваа средба и платформата мене ме остави длабоко разочаран. Од повеќе причини. Првенствено, јас се движам по пазарите, со студентите, на сите места кај што може да ја видиме мултикултурата на Македонија и јас не мислам дека тезите поставени во платформата се одговор на потребите на албанската заедница во 2017 година. Мислам дека албанците имаат некои други потреби, ако најмалку не наредени по редоследот по кој што се наредени во самата платформа. Втората моја теза е дека платформата е направена на тој начин за да не биде постигнат договор. Зошто го велам ова? Значи, ние по 2001 година создадовме некои механизми
кои што оневозможуваат мајоризација во земјата и кои што им овозможуваат на заедниците, вклучително и на албанската, да партиципираат во процесите на носење на одлуките, вклучително и за вака битни прашања. Албанските партии се присутни во владата континуирано 25 години и од таа гледна точка, доколку ова беше еден сериозен процес, платформата не требаше да биде презентирана на ваков начин. Значи, постојат механизми во нашата држава во кои што можеше да се презентираат овие тези. Значи, ако ништо друго, тезите требаше пред изборите да бидат презентирани, бидејќи на тој начин и граѓаните, и македонци, и албанци, и срби може да дадат или да не дадат легитимитет на ваквите предлози. Понатаму тезата која што сакам да ја наметнам е се однесува и на фактот дека на кој начин и на по кој критериум беа поканети политичките партии во Тирана. Вашата анкета од понеделникот покажа дека најголем дел од албанските гласови, доколку сега има избори, ќе одат на контото на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Дали тоа значи дека едноставно се откажуваат од овие албански гласачи? И тоа е поврзано со мојата прва теза, дека очигледно политичките елити кои што ги подготвиле тезите не ги сваќаат потребите на албанецот или албанката во 2017 година. И втора и дополнителен момент кој што сакам да го нагласам, значи невкусно беше за моја гледна точка, може би и за самите албанци, што оваа платформа беше промовирана на религиски празник кој што го прославува православното население. На 7 јануари беа презентирани тезите, и во таа насока тоа не создава доверба. Значи, ако седнете, јас не велам дека не се основани барањата. Апсолутно треба да постои процес во кој што и албанците ќе кажат, видете луѓе, нас ни требаат повеќе политички права. Може македонските партии да дадат одговор на тоа. Значи, мора да има еден динамичен процес и тој процес да се одвива во самата Македонија. И не случајно е БЕСА и Алијансата на албанците што преку 20% имаат негативно мислење за ова, бидејќи очигледно дека дел од албанските елити во Македонија сакаат во рамките на нашата држава да партиципираат и да носат одлуки. Тоа беше поентата на Охридскиот процес, на Охридскиот договор, за да се овозможи вклученост во институциите на системот. Алберт, имате одговор на ова претпоставувам реплика? Да, реплика е. Прво, јас се согласувам дека потребите на албанските граѓани во Македонија се и тие економските, но тоа не значи дека политичките се исклучуваат, затоа што ако се исклучуваат политичките, верувам дека ни македонците не се побогати. Така да тоа што треба да ги исклучиме јазиците ми е и да се бавиме само со економија. Не се тие исклучиви едно со друго, тие се споиви. Така да фокусирањето на проблемите кои општество ги поминува, ми ја поминуваме као држава низ фаза на фатени институции. И тоа не е проблем кој не ги тангира албанците, тоа е проблем секако кој ги тангира сите граѓани на Македонија, и не случајно во платформата е, и додуше не сакам ја сега да станам овде гласноговорник на платформата, но таму е и СЈО, и итните реформски приоритети се во платформата. Второ, не се согласувам дека овие прашања не биле потегнувани од албанските политички партии. Ја ви велам, осен точката која се однесува на геноцидот, другите прашања биле уште по комплицирани да се спроведат. Ние сме имале политичка партија која се согласувала со инсистирањата на ДПМН за промена на уставниот поредок на Македонија и на унитарност. Значи, тоа било дел од кампањата и тие добиле гласови. Второ, јазикот бил апсолутно дел на сите политички партии албански кои влегле во изборниот процес. Трето, равномерна расподелба на буџетските средства била дел од кампањата. Така да ништо во ова платформа не е нешто што не било дел од предизборната кампања за која албанските политички партии добиле глас. Мораше ли да се оди кај Еди Рама за да се напише тоа што веќе е напишано? Ја мислам дека тоа не се напишало таму,
Ја мислам дека Еди Рама не бил... Да, тоа е веќе напишано за тоа. Не, не, ја мислам дека Еди Рама не бил во координација со владата на Македонија, па еден документ за кој велам дека 70% од таа платформа е дел од тој документ. Другите делови се... Значи, прегледот на рамковниот договор не се бавил ни со СЈО, ни со ПРИБЕ. Затоа тие делови не биле во тој преглед. Секој кај нас може да влезе во вебсајтот на секретаријатот и да ги види. Таму и дури дефиницијата на тоа Министерство за политички систем и односи за едниците е таму наведено. Не може да има толку случајности, па да биле во некоја координација со владата, мината и со Рама и така натаму. Ја мислам дека хендикопет е тука поради непознавањето на јазиците и затоа што македонската заедница не може да ги прати албанските медиуми. Не само националните тука, туку и регионалните. Во ниеден од нив немало некој негативен став или тенденција врз сето тоа што се случува во Македонија. Сите ставови биле позитивни. И второ, ја знам дека албанците во Македонија треба политички да се организират. Знам дека во 2001 се донесе меанизам за немајоризација. Но исто така, ние сме свесни дека имаме и во економијата активности кои се далеко од интересите на било која друга заедница, осим на интерес на една политичка партија, а се потрошени милиарди околу тоа. Во платформата подразбира да има заштитни механизми и за тоа. Трето, владеачката ДУИ излезе во политичка кампања за ковладење, концензуално владење, значи да не може да одлучува за некои работи ако го немаме принципот кој се користи во собрание, Вадинтеровиот принцип. Значи не се овие прашања тајни. Ја ви велам, кај нас пристапот кон представување на ова се направи лош. Еве за прв пат од вас слушам дека тенденциозно било зашто на верски празник тоа е направено. Во Албанија се слави, има православни, се слави, само тие одат со новиот календар. Така да не верувам дека тенденциозно било на 7 јануари да го представа тоа како нешто тенденциозно, затоа што албанската, не морам да го кажам, ова албанската заедница ги има сите три главни конфесии и нешто тенденциозно да се направи од Еди Рама кој не е муслиман, мислам дека е само теза која генерално може да створи негативен став во однос на тоа. А во ред, значи за ова прашање ќе гледам дека можеме да имаме различни ставови. Јас мислам дека за албанската заедница доколку беше заинтересирана да ја унапреди положбата на тој начин, од моја гледна точка беше подобро овие процеси во нашата земја да се одвиваат и дополнително со самиот пакет јавноста можеше да биде малку на поинаков начин подготвена, вака ако се доставува една платформа надвор од нашата држава, каде што се повикани политички партии кои што имаат различни политички партии, јас мислам дека се испраќа погрешна порака. Кликовски повелете, да, бидејќи ги коментираме резултатите, сепак да не навлегуваме во единството на платформата. Јас не би навлегувал платформата, бидејќи прашањето за Еди Рама. Да. Јас не сум сигурен кој е употребен, кој е злоупотребен, од кого во оваа ситуација. Значи, јас не сум до крај сигурен дека Еди Рама работал на документот? Платформата. Јас мислам дека документот е одната подготвен и тоа предпоставам го одразува незадоволството кај дел од членството во БСЕ и во Алијансата. Дека ми укажува од каде може би е потекото на документот. Ја неколку пати имам коментирано дека не сум сигурен дека меѓународната заедница, вклучувајќи го Еди Рама, толку се мешат во македонските работи, колку што нашите политички партии сака да представат дека е така, пошто некојаш својата немок ја покриваат со тук авторитет. Значи, еве, ние немаме еве Еди Рама кажа така, или еве Вашингтон кажа така, или Брисел наметна нешто со сила, пошто постојано се создава впечаток и после тоа се рефлектира на негативните ставови на граѓаните према сите тие земји. Се создава впечаток дека нешто ни е наметнато. Некои од тие прашања се неминовен компромис меѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДС, само да не избавам меѓу ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ. Тие се неминовен компромис. Меѓутоа, се избегнува окажувањето на тоа дека стои тој неминовен компромис, што морале самите политички партии да го напад. Ете, тоа е така, зашто Хан рекол така, или зашто Прибе рекол така, или ние сите знаеме дека тоа се работи што ние самите мораме да ги разговараме и да се договориме за нив, за скривањето, за тук странска авторитет, не саме голема грешка. Меѓутоа, ние често ја вклучуваме надворешната политика во дневна политичка употреба.
Плюшто не водиме сметка дека може би за некој краткорочен интерес, за некој тесно граден интерес, жртвуваме долгорочни прашања. Еден ден, во знак на добро соседство, македонската влада ќе држи седници, заеднички седници со албанската влада. Тоа е дел од градењето на меѓусебна доверба, како што имаше заеднички седници со српската влада, кој пак дуи ги стави во дневно политички перспективи и министрите дуи не учествува на тие заеднички седници на меѓу македонската и српската влада. Мислам дека за мене главниот проблем во целата оваа атмосфера надвор од платформата е ставањето на нашите односи со соседите и со странските земји во една краткорочна перспектива, каде што може би тоа наштетува на нашите долгорочни интереси, пошто добро соседството е сигурно наш интерес. И сега, но јас повеќе сакам да зборам за нас, отколку за Еди Рама, пошто Еди Рама е во друга држава. Повеќе сакам да кажам оно што јас можам да влијам. Јас можам да влијам ние како ќе реагираме на ситуациите. Тука јас не можам да влијам на Еди Рама кого ќе вика на гости и кого нема да вика на гости. Значи, мислам дека за мене главниот заклучок е премногу дневно политичко од денеска зутри. Ова баш е дневно политичко од денеска зутри. Третирање на билатералните или меѓународните односи, иако се тие може би на штета на нашиот долгорочен интерес. Пауза за реклами, затоа што имаме 5 делови од анкетата кои треба да ги коментираме, да не останеме само на едно прашање. Во меѓувреме да кажам дека гледачите може да се вклучат на нашата лайвстрим адреса. Исто така ги имате адресите на Twitter и на Facebook за да комуницираат со нас. Куса пауза за реклами, продолжуваме со анкетата. Следното прашање се однесува какво е вашето мислење за улогата на Европската унија во решавањето на политичката криза во Македонија, а какво е пак мислењето за улогата на САД во решавањето на политичката криза во Македонија. Боби Христов повторно со презентација на овој дел од анкетата. Боби? Ке ги разгледуваме едно по едно одговорите на прашањата за улогата на Европската унија и САД во разрешувањето на политичката криза. Две опции за избор беа поставени пред испитаниците кои што беа вклучени во нашата анкета. Првата опција беше дека потребно е повеќе да се вклучат со цел да има побрзо решение на политичката криза, а втората опција беше дека и САД и ЕУ треба да ја остават Македонија сама да ги решава своите проблеми, односно сама да го најде излезот од актуелната политичка криза. Први ги имаме резултатите во однос на тоа каква би била каква треба да биде улогата на Европската унија за разрешување на политичката криза. Доминира ставот дека Европската унија треба да ја остави Република Македонија сама да ја решава кризата и тоа со 52,8% наспроти 45,3% кои што сметаат дека е потребно поголемо вклучување на Европската унија за успешна разрешница на политичката криза. Имаме огромен јас во одговорите кога се во прашање споредбените податоци без оглед дали станува збор за етничката или за партиската припадност. Во овој случај прво одиме со етничката припадност кај македонците. Огромен процент, 63% сметаат дека е потребно Европската унија да ја остави земјава сама да ја реши политичката криза, додека 34,9% сметаат дека е потребно поголемо вклучување на Европската унија. Сосема спротивна ситуација во однос на процентите имаме кај испитаниците од албанска припадност. 76,5% сметаат дека е необходно поголемо вклучување на Европската унија за успешно решение на политичката криза. 21,2% е процентот на оние кои што сметаат дека Македонија треба да биде оставена сама да ја го бара решението на политичката криза. Специфични се и показателите во однос на партиската припадност.
рекордних 83,8% е бројот на приврзаници на ВМРО-ДПМНЕ кои што сметаат дека Европската унија треба да ја остави Македонија сама да ја решава политичката криза. Само 15,4% е бројот на онија кои што велат, кои што сметаат дека не е потребно поголемо вклучување на Европската унија во политичката криза. Резултатите кај Социјалдемократскиот сојуз на Македонија се сосема обратни. 70,1% се на став дека е потребно поголемо вклучување на Европската унија за побрза разрешница на политичката криза. 28,6% сметаат дека државава треба да биде оставена сама да ја реши политичката криза. Сосема е поинаква сликата ако се анализираат одговорите на испитаниците кои што се изјасниле како симпатизери на дел од албанските партии. Бројките се недвосмислени. Овие зелени колони покажуваат дека дури 100% кај Алијансата, 91,4% кај БЕСА и 71,9% од членовите или симпатизерите на ДУИ недвојбено сметаат дека Европската унија треба да го засили своето присуство во Македонија како начин за излез од кризата. Но специфично е и што тука имаме негативен став, односно дека Европската унија треба да се држи настрана или да ја остави Македонија сама да ја решава политичката криза. И таквиот процент е најголем кај Демократската унија за интеграција, 28,1. И сега имаме, ова го оставаме настрана, се надевам нашите гости добро ги бележат податоците, ќе ги повторуваме и во текот на дебатата. Одиме со оној втор дел во однос на вклучувањето на Соединетите Американски држави во решавањето на политичката криза. И тука првичниот впечаток е дека е поголем отпорот за вклучување барем во однос на процентуалната кумулативната процентуална бројка за вклучувањето или не вклучувањето на Соединетите Американски држави во решавањето на политичката криза. 57% сметаат дека Соединетите Американски држави треба да ја отстават Македонија сама да ја реши политичката криза. 38,8% сметаат дека е потребно повеќе да се вклучат. И идентично како и во случајот на Европската прашањето за Европската унија, и овдека имаме разлики кога се во прашање, во поглед и на етничката, и на партиската припадност. Одиме прво со според етничката поделба. 64,7% од македонците убедливо оценуваат или се изјасниле дека Соединетите Американски држави треба да се држат понастрана. 10,3% велат, односно се изјасниле дека е потребно поголемо вклучување. 5% е бројот само на оние кои што рекле дека не знаат. Се во прашање албанците, 63,6% сметаат дека е потребно поголемо вклучување на Соединетите Американски држави во решавањето на политичката криза. 33,8% дека САД треба да ја остават Македонија сама да си ги решава проблемите. И дува исто така специфична споредба според партиската припадност. 78,6% од симпатизерите на ВМРО-ДПМНЕ сметаат дека САД треба да се држат настрана, односно да ја остават Македонија сама да ја реши кризата. 19,7% сметаат дека е потребно нивно поголемо вклучување. Обратен е повторно, како и кај ЕУ, ФДЕВ и во однос на вмешувањето на САД, ставот на симпатизерите или поддржувачи на СДСМ, 56,5% сметаат дека е потребно нивно поголемо инволвирање, 39,2% дека е потребно да ја остават Македонија сама да се ги реши проблемите. Кога се во прашање албанските партии покажува апсолутно став за нивна поголема
вклученост. И тоа, таквиот став е најизразен кај поддржувачите или симпатизерите на Демократската партија на албанците, 77,3%, потоа кај поддржувачите на БЕСА, 77,1%, а и на крај кај поддржувачите на ДУИ, 54,5%. Специфично што е што и тука. Имаме голем процент на испитаници, поддржувачи на албанските партии, кои што се изјаснили дека сад треба да ја остават Македонија сама да ја реши кризата, и тој процент е најголем кај Демократската унија за интеграција, значи 45,5, значи тука кај ДУИ имаме едно колебање со некоја си разлика од отприлика околу 9% поени. Многу бројки, многу показатели, интересни и специфични и во однос на кумулативната гледаност, но пред се, кога се посматра или кога поединечно се разгледува поделбата или споредбата по партиска и по етничка основа, што верувам ќе биде само основ за поинтересна дебата во продолжение. Тоа се резултатите од прашањето дали УИСА треба да се, еве, да сублимирам кратко, мешат или не вршењето на оваа политичка криза. Кликовски, очекуван резултат во однос на симпатизерите на ВМРО-ДПМНЕ и на СДСМ, меѓутоа за мене е неочекувано во однос на албанскиот кампус, каде што, например, има показател на, може да се рече, порас на негативни мислења за тоа дали сад треба да се меша во сета оваа криза или не. Во однос на Европската унија досега и немаше и немало прашање прецизирано или сад дали за конкретна работа треба или не треба да влијат на решувањето на кризата. Обично секогаш прашањата биле дали сте за НАТО, дали сте за Европската унија, влез во Судени, значи во партнерство со сад стратешко и слично. Значи мислам дека одговорите на гаѓаните се базират на неколку вкрстени ситуации. Прво е општиот став према Европската унија и САД, и тоа во главном се рефлектира на разликите меѓу етничките македонци и етничките албанци, каде што за некој процент секогаш поддршката кон ЕУ и кон САД била поголема кај етничките албанци, вклучувајќи од причини што меѓу политичките партии за кои гласат етничките албанци, најчесто воопшто не имало критички ставови према ЕУ и САД, посебно према САД. Додека кај ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ од време на време се знае да се постави критички кон Европската унија или према луѓе што ја представуваат Европската унија. Да, кажа веќе дека сведоци бевме на предмет на кампанија од симпатизерите од едната или другата страна со основа на ставовите како се свијат. Значи, прво е долгорочните тендови, второ мислам дека одас може би наставувате дека голем дел од луѓето сакат конечно ние сами да се земеме, да ги решаваме работите, да не е неминувно да мора некој да последува меѓу нашите политички елити, пошто е тоа еден знак со зеленост. И трето, мислам, е одраз на моменталните, краткорочните, тесноградите интереси. Значи, видовме дека најмногу од симпатизерите, односно и можните гласачи на ВМРО-ДПМНЕ се против вмешувањето на ЕСАД. Во главном, веројатно, изграден в прецепцијата дека нивното вмешување е против интересите на краткорочните интереси на ВМРО-ДПМНЕ. Меѓутоа, можам да кажам дека тука имаме една длабоко поделена поставеност. Значи, вмешувањето на представниците од Европската унија, што е непожелно за собствената политичка опција, се осудува додека се поздравува мешањето на истите представници, посебно од Европската унија, кога е тоа во корист на собствената политичка опција. Покај Хан, мислам дека најтипичен беше примерот со Курц, доаѓањето во Македонија, да во зависност од како беше прецепирано, на која страна превагнува, така беа коментарите за неговите посети во Македонија. Значи, мислам дека повторно премногу овие прашања се третират на баш од денес утре што ни интерес од тесно градио, тесно партискиот, а не што е наша стратешка опција, бидејќи ние ќе имаме се повеќе мешање од Европската унија, како ќе одиме понапред, што ние ќе треба нашето законодавство во целост да го согласиме
со Европското. Ние ќе требаме политичките одлуки на Европската Унија, ние да ги спроведуваме. Ако Европска Унија одлучи да воведе санкции кон Русија, и ние ќе воведеме санкции кон Русија, бидејќи ние сме заедно, односно, сакаме да влеземе во тој куп на партнерски земји. Значи, во моментов, како што велите, вие се е дневна политика, затоа што никој и веќе не споменува дека стратешки улога е Европската Унија, секако дека ќе се подготвуваме, што велите, кон тој пат. Меѓутоа, еве, професор Докманович, со оглед на тоа дека Балконот и американската дипломатија во 20-тиот век, ви се во фокус, имате и книга во 2015 објавено за тоа, и предавате на факултетот правен во однос на овие прашања. Меѓутоа, интересна е еден ваш цитат, особено во однос на САД, дека нивната надворешна политика е како еден рефлектор кој се пали и сте во фокусот, а кога ќе се угаси, нели, ве нема, може да бидете заборавени. Меѓутоа, не знам колку тоа генерално важи сега за американската политика или пак за амбасадорот овде, затоа што факт е дека САД, например, даде голем придонес во решавањето на сет ова политичка криза и е постојан на удар е амбасадорот Бејли поради тоа. И тоа е едното прашање во однос на САД и колку тоа може да или не може да се смени, затоа што Европската Унија не беше толку директно изложена на, да речеме, критики од страна на ВМРО-ДПМН, за разлика од тоа, сведоци сме на разни изјави од конгресмени, од САД, на покренување на иницијативи да се гледа под лупа работата на Бејли и слично. За разлика од амбасадорите на Европската Унија, кои исто така се медиатори во оваа криза, па кои пак не може да кажеме дека се толку на удар, особено од ВМРО-ДПМН. Па, веднаш ќе ви одговорам на прашањето. Мојата одговор е поради тоа што американската дипломатија е конзистентна. Значи, амбасадорот Бејли тука постапува по јасни инструкции на Стејт департментот. За разлика од тоа, надовозувајќи се на тезите на Клековски, ви од Европската Унија, кои пораки ги добивате? Значи, еден елемент во целата приказна е фактот што кризата трае веќе предолго. Значи, анкетата покажува 52% вела дека Македонија сама да реши кризата. Значи, тоа не беше можно кога почна кризата пред 2,5 години. Значи, не беше можно тоа да се случи и поради тоа беше вклучена меѓународната заедница. Таа не се вмешува, туку посредува помеѓу политичките елити во функција на обезбедување услови за продолжување на нашите евроинтеграции кон НАТО и Унијата и во таа насока во определен период на време добивате различни пораки од Европската Унија. Што е Европската Унија? Дали е посетата на Курц Европската Унија? Дали е тоа став на Европската Унија? Дали се ставувате на Унгарија став на Европската Унија или се ставувате на Хан? Вие гледате колку често се случува Хан да даде изјава и секога се бара пояснување и портпаролот на комисијата дава континуирано пояснување за ставовите на Европската Унија, што мене ме подсетја на една анекдота со Хенри Кисинџер во 70-тите години. Тој беше советник за национална безбедност и потоа државен секретар на САД. Тој рече, кој е бројот на Европската Унија, да се јавам за да го чуем ставот. И мислам дека тој момент различните пораки кои што ги добиваме од различни центри во Унијата има влијание на анкетата. Од друга страна, јасен е ставот дека доминантно граѓаните во Македонија сакаат Европската Унија да видат како посредник во кризата. Значи, разликата помеѓу САД и Европската Унија е негде 7%. И во таа насока, мислам дека беше и малку некоректно. Повторно ќе се вратам на мојата прва теза, на првото прашање за улогата на медиумите и така натаму. Значи, медиумите во овие прашања на надворешната политика мора да бидат многу внимателни. Вие ако се сеќавате, просто една информација дека сите американски амбасадори и Бејли ќе бидат разрешени на 20 јануари со стапувањето на новата администрација. И вие кога така неосновано ги пренесуваат информациите, тоа создава друг впечаток во јавноста. Понатаму имаше демант од Стејт департментното тоа, меѓутоа
впечатокот остана во јавност и вие на тој начин ја загрозувате позицијата на амбасадорот, бидејќи тој нема да може да биде вклучен во процесите, протековните процеси, бидејќи на некој начин интегритетот му е на... Мегутоа, неслучајно тоа е реферувано информација, доаѓањето на Трамп, особено, еве да речеме за ВМРД, па ма не е значеше, може би, надеж дека нешто ќе се смени. Се додека не стигна сообщението од State Department, како што видите вие дека таа политика на State Department е конзистентна. И уште еден момент кој што мора да го имаме во предвид, значи ние сме мала држава и пак ќе кажам, ние мора да водиме сметка за нашите интереси. Живееме во турбулентен период. Не се знае точно што новата администрација ќе донесе во Соединетите Американски Држави. Имаше бомбастично најавување на почетокот, меѓутоа гледаме дека во последните неколку недели традиционалните врски кои што постоеа се возобновени, почнува размена на билатерални посети. Мислам дека треба малце време на администрацијата да се навикне на новата ситуација. Имаме големи предизвици од кои што ние ќе мораме да изличиме поуки. Тоа првенствено се однесува на финализацијата на членството на Црна Гора во НАТО, како и на два клучни политички настани во 2017, тоа се изборите во Франција и во Германија. Значи, мислам дека овие три настани имаат големо влијание на нашата иднина. Ние треба одблиско да ги следиме и во таа насока да носиме одлуки кои што ќе бидат во функција на нашиот национален интерес. Благодарам. Муслију, додека течеше анкетата, ве зачуди бројот на албанци кои што се изјасниле на некој начин против мешувањето на САД во КВО. Ја би имал резерви врз тој дел, мислам анкети се секогаш може да се чуваат работи, во тој дел имам сериозни резерви за тоа што тоа не може толкаво колективно поместување да се случи. Некаде на 30% беше. А да не се примети во појавност, ако во околните соседните земји кај што има албанци, таа подршка ја била 90%, кај нас таа да падне на 55%, нарешто кај владеачката не гледам... Кај Дуи исто така имаше поголем број на реално, симпатизири. Очекувам дека ќе има вакви анкети, па да видиме да направим некоја компарација. Верувам дека тој број според мене е преголем. Во однос на ставовите на политичките партии кон Европската Унија, владеачката, опозицијската, разбирливи се овие резултати. Значи, целото наше општество беше под голем притисок на некои медиуми и тоа е рефлексија на тоа. Еве, ми и вечерва не кажавме дека овие напади кон американскиот амбасадор, кон нивната надворешна политика се случија после изборите во САД. Значи тоа не се случуваше претходно имавме ми големи тенденции за состаноци и соработка или и со минатата администрација. Не е уникатно само за Македонија тоа дека партиите кои се чувствуваат дека не биле адекватно третирани од американската администрација, која дефинитивно има константа, знаете, таа не се изместува. Таа може само да не го угасне рефлекторот, што вика професор, ако не го угасне, тогаш имаме проблем. Тоа не се случувало нас во минатото и кога не бевме во рефлектор, нашите елити се забега. Така да, тие напади се зачестија кога се зачестија некои напади од регионот. Такви напади имавме ми во Република Српска, имавме дури и во Албанија, што е зачудувачко. Но реакцијата на граѓаните во Албанија па беше со 90-92% подршка за реформите на кои инсистира американскиот амбасадор и американската администрација. Така да тој дел ми е интересен. Од друга страна, не ова нешто необично кај нас. Видите, ми е 2001 имавме договор кој беше компромис. Знаете, компромис е кога нешто на сите или не им се свиѓа, или им се свиѓа. Веднаш по подпишувањето, македонските политички партии почнаа за да се дневно политички себе си спасат од политичка казна, евентуална, да инсистира дека тоа било на инсистирање на странскиот фактор. Да, тоа што рече Клековски, секојаш некој да има оправдание со некој друг. Тоа се случи и за време на ова политичка криза. Ја на еден момент сакам да укажам, дента која се изгласа специјалното јавно обвинителство. Значи, немаме ми е закон во Македонија кој се изгласа со такво абсолютно мнозинство и моментот кога го изгласа, почна во зависност од политичката припадност да го напаѓаат, па дури и да вика дека тоа е странски текст кој нам ни е наметнат, а пред тоа
сите го изгласа. Никој не ги нападна пратениците зашто не реагирале, туку веднаш ги нападна месрамците. Нам често ни се случувало и да наши политичари излагаат од амбасадите и да ни пуштаат пораки за кои длабоко верувам дека не било разговарано во амбасади, него тој момент го користат да нешто што иначе потешко би го промовирале, го промовираат за да ми е добиена перцепција дека тоа е на инсистирање на странскиот фактор. Така да тоа и во старт го реков. А он, странците често се злоупотребуваат, често се користат и како изговор, ако вие нешто сработите, знаете дека сте го сработиле, а не може да им го образложите затоа што ми имаме многу мачо политичари. Најдобро решение, најлесно решение е за тоа да се обвини некој друг, да сублимираме. Да, мислам дека овие анкети кореспондираат со тоа. Затоа ви реков, само еден дел ми беше необичен и очекувам, чекам да има и некоја друга Клековски, дали имате објаснување за тој дел или едноставно таква моментално тоа? А не е дека албанско-американското сојузништво не е подложно на дневно-политички потреби. Има еден скандал во Тирана во моментот на кавгата меѓу јавниот обвинител на Албанија и амбасадорот на Америка. Значи, повторно и таму, заради дневно политички... Не, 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 ама анкетата направена после таа кавга, укажува дека 92% на албанските граѓани се ставаат во поддршка на американскиот амбасадор и против евентуално корумпираната администрација. Кај нас граѓаните очигледно се поведуваат по расположението на политичките партии и тоа е, се гледа од оваа анкета колку многу влие. Следното прашање е која земја е најпријателски настроена кон Македонија и тука има навистина интересни резултати за тоа која кои дали македонците и албанците за која земја сметаат дека е најпријателски настроена, за која сметаат дека е меѓутоа има и едно изненадување кое ќе го видите во оваа анкета. Мене ми е изненадување затоа што во претходните размислувања на граѓаните токму за таа земја не сме имале такви резултати. Генерално песимизм би бил заклучокот, ако можам да го упростам прашањето. Според вас, која земја во светот е најпријателски наклонета кон Македонија? Бидејќи, огромно мнозинство од 45,2% одговориле ниту едно. Сепак, од оние што се одлучиле за најпријателски наклонета земја во Македонија, ја сметаат Турција. Потоа на второ место е Русија, Турција има 14,1%, на второ место е Русија со 10%, Соединетите Американски држави се со 6,6%, Германија со 6%. А зачудувачки, Европската Унија има само 1,9%, Кина не стига ни до 1%, Албанија е 2,8%. И во овој сет на прашања ни се повторуваат спецификите во поглед на етничката припадност. 49,8% од македонците сметаат дека ниту една земја не е најпријателски расположена кон Македонија. Од оние кои што сепак се одлучиле, 12% се одлучиле дека е тоа Турција, 11,4% сметаат дека Русија е најпријателски наклонетата земја кон Македонија. Понатаму, ако можеме да ги подредиме некако сите овие проценти, 5,9% сметаат дека тоа се Соединетите Американски држави, 4,5% дека тоа е Германија, 3,9% Србија, 5,2% сметаат дека тоа е некоја друга земја. Распоредот кај, односно споредбената анализа според етничка припадност кај албанците и овде кај имаме процент од 36% кои што сметаат дека ниту една држава не може да се смести меѓу најпријателски наклонетите кон Македонија, но од оние што се одлучиле. 16,9%, значи имаме Турција, 10,7% се Соединетите Американски држави, потоа со 10,2% следува Албанија. 7,6% од албанците сметаат дека најпријателски настроена земја кон Македонија е Германија. Клучните параметри се пресликуваат и во однос на партиската припадност. Во интерес на времето ќе ги забрзаме малку и овдека презентацијата.
А повторно доминација 45,3% кај ВМРО ДПМН, кој што смета дека нито една земја не е пријателски расположена кон Македонија. И сега тука кон оние кои што се одлучиле во тесна трка, 0,4 индекс процентни поени е само разликата, но на прво место кај приврзаниците на ВМРО ДПМН е Русија со 15,9, 15,5 има Турција, потоа следат со 6% Србија, 4,7% Соединетите Американски држави, 3,4% Германија, според изјаснувањето за приврзаници на СДСМ. И тука имаме бројка од 38,8% на оние кои што сметат дека ниту една држава не е пријателски настроена кон Македонија, но повторно кај Социјалдемократскиот сојуз, како најпријателски настроена земја се враќа Турција 13,8%, потоа следуваат Соединетите Американски држави со 12,1%, и тука имаме разлика од она што беше кај ВМРО ДПМН. 6,9% е поддршката за Русија, 10,3% од симпатизерите на СДСМ сметаат дека најпријателска земја на Македонија е Германија. Имаме разлика кога се во прашање партиите од албанскиот блок. Ке ги разгледаме само оние на одговори од приврзаниците на ДУИ и на БЕСА. Прво одиме со приврзаниците на ДУИ. 24,2% и тука е процентот на оние кои што сметаат дека ниту една држава не е најпријателски расположена кон Македонија. Меѓутоа, од оние што се определиле, 21,2% смета дека е тоа Турција, 15,2% смета дека тоа се Соединетите Американски држави, изедначени со 9,1% се Европската Унија и Русија. 6,1% е процентот на Албанија, приврзаниците и симпатизерите на БЕСА, 30,6% сметаат дека ниту една држава не е најпријателски настроена кон Македонија. Турција е на прво место и најпријателските земји кај приврзаниците на БЕСА со 19,4%, потоа следува Германија со 16,9%, Албанија и Соединетите Американски држави се изедначени. Многу специфични податоци, меѓутоа јас овдека не би извлекувал некакви конкретни заклучоци. Благодарам, Буби, на деталното представување на анкетата. Јас би сакала повеќе време да имам и за коментари овде. Она што е интересно, Турција е како да е консензус и поддршка од сите. Меѓутоа, Русија расте бројот на оние кои сметаат дека е најпријателски наклонета, тоа е 10,0. Ако ги земаме оние податоци кои ми ги посочи Клековски од анкета направена, исто така резултатите се најдени на страничката на МЦМС, во тоа време Русија, мислам дека била дури на деветото место или само 1,8 сметале дека се најпријателски наклонети кон Македонија. Исто така Србија од соседите или Албанија, значи тука е опаднат процентот. Клековски, како го коментирате ова? Затоа што вие ги знаете резултатите од анкетата направена во 2013-та и на што се должат овие разлики, особено порастот на Русија. Тука се гледа дека се тоа повеќе и гласачи, може би и симпатизери на ВМРО ДПМН. Меѓутоа, каде се соседите? Значи, за мене главниот тренд на разликите меѓу 2013-та и 2017-та анкетата е фрапантното зголемување на одговорите ниту една. Мислам дека скоро половина граѓани да мисла дека немаме ниту еден голем пријател во светот, е веќе податок што треба да загрижува. Разберам да сите ние гледаме по некој непријател, да албанците гледат непријател во Србија, македонците во некоја друга земја, трета и така натаму. Меѓутоа, да има вокал процент на ниту една е голем проблем. Фактички има намалување на чувството на пријателство кај сите земји заради ова големо зголемување на ниту една. Меѓутоа, најстабилна од сите е Турција, која била најпријателска за 16% во 2000
13-та и сега е за 14%, ако добре се... Всяка институция е един от примерите, къде що има нема етнички или големи партийски разлики. Най-вероятно затоа што Турција консистентно ни сите овие години покажува една одмерена политика кон Македонија, подршка на Македонија на меѓународно поле. Меѓутоа, сигурно тоа е резултати на сигналите од политичкото раководство. Само да подсетаме, е банална работа. Нека нашиот председател и нашиот премиер три години поред одат на годишен одмор во Турција. Веројатно и нашето раководство ја доживува Турција како најпријателска земја. Автоматски тоа се пренесува кај сите граѓани. А ова бројот на процентот на оние изјаснети за САД нас проти Русија, а од друга страна го имавме и прашањето колку тие би сакале или не би сакале да се вклучи САД. Значи, тука, Русија е во пораст во однос значи, на... Тука гледам две, може би, дневно политички влијање надвод све што беше презентирано сега. Мислам дека еден е падот на чувството на пријателство кон Србија, може би заради прекопувањето на изјавата на Дачич и негативното покривање, заслуженото негативно покривање на таа изјава во македонските медиуми, бидејќи падот кај Србија е од некои десетина проценти на повеќе од преполовен. Изголемувањето на чувството на пријателство кон Русија кој 1,8 во 2013 е зголемен около 10%. Мислам дека тоа е во најголем дел поврзано со оние што би гласале за ВМРО ДПМН и одразна дневната политика, каде што сообщенијата од Руското Министерство за надворешни работи, кои се исто така форма на мешање во внатрешните работи на Македонија, ако сакаме така да ги толкуваме, се чувствуваат веројатно по-благонаклоно кон ВМРО ДПМН, отколку тоа што се службените ставови на Вашингтон. Инаку, предходно да спомнам една од предходното истражување на специфика, за албанците најпријателска земја е САД, за македонците надвор Турција, најпријателска земја е Германија, што е интересно дека имаме мали разлики во таа насока која земја ја доживуваме од западниот свет за најпријателска. Алберт, во однос на падот, да речеме, на процентот на оние кои се изјаснили дека Албанија е најпријателска, меѓутоа кај албанците останува по етничка припадност, само да кажам дека во 2013 била 21,5% таа поддршка. Кај Русија тие немаат поместувања во позитивна насока, остануваат да се определени за САД. Меѓутоа, чинам дека и тука дневната политика повторно си го сторила своето. А ја за сад верувам дека таа константа се одржува. Интересни се некои односи тука, например, и по политички партии во однос на Албанија и Турција и така, и тоа е нешто што треба и тие кои се бават со тоа да го изанализираат, а па и политичките партии да го земат. Да, кај сите, да само да кажам, уште еднаш политички партии на албанците, Албанија е, нели, во предност нас против другите, еве, за подсетување, за да можете да коментирате. Така да, и јас се сложувам со Сашо дека загрижувачки е што најголем број на тие кои велат дека никој не ни е пријател и мислам дека тоа треба сериозен потик да биде за општеството, знаете. И тоа не дошло случајно. Ако ми имаме цела една политичка елита која прави изолационистичка атмосфера дека никој нас не сака, дека ми сме најдобри кога се браниме сами, тогаш тоа се рефлектира и во ова. Значи, затоа што најлесно е некого да го кривиш за своите грешки. Мислам дека резултатот дека никој не ни е пријател е рефлексија на цела ова медиска алабука која ни се случува година две и која граѓаните ја гледаат како некоја глобална конспирација кон Македонија, така да се добива чувство дека никој не те сака. И тоа не е нешто што се случува ден-два. Ми имаме разни медиуми, политичари, колумнисти, аналитичари кои ја ствараат таа мрежата на глобална конспирација кон Македонија, а не ја земаат во предвид
него земат фактот што и вие го рековте, дека ние сме мала држава, нам ни требаат пријатели. Видите, во Америка една огромна, која е најголема светска сила, па има загриженост кај граѓаните да не се изгуба стратешките партнерства. Ние као земја, мислам, не може да се направи компарација во силата и позицијата во светски рамки, ми имаме реална тенденција на некои политички елити за свој дневно политички интерес да не доведат во ситуација да заладиме односи со реално стратешки партнери. Место во... Тука добра улога негативна имаат и медиумите. Колку ми сме имали овде емисии која била улогата на ЕСАД и на Европската унија од осамостојувањето, па Умпреде, па нивното влијание, Македонија ни сите тие трмоје, што се вика, да помине и да ги преживи. И од друга страна ми е за година-две имаме драстична промена на атмосферата во однос на нашите партнери. И тоа не е случајно. Тоа е реално рефлексија на односа на тие политички елити, кои сакат да го најдат спасот преку тие глобални конспирации за никако себе си да се обвинат. Професоре, исто така, Македонија од друга страна не била во ситуација да после, ми се чини, 2001 да толку многу амбасадорите се ангажираат во решавањето на една политичка криза. Па ако се вратиме назад, нивните изјави пред владата, нивните средби со тогашниот премиер Груевски, нивните средби до ден денес со лидерите, и вчера еве имавме вести, францускиот амбасадор кај се бил, секојдневно имаме такви посети, а од друга страна една ваква рефлексија на голем процент на тоа дека никој не ни треба, и пак иако рускиот амбасадор од друга страна воопшто не го видовме дека е еден од оној што се труди да ја реши кризата, имаме зголемување на процентот на оние што се за Русија, а знаеме дека по онаа серија средби на, еве да речеме, ВМРО-ДПМНЕ со амбасадорите, тие отидоа и кај рускиот амбасадор во однос на прашањето за кризата, меѓутоа немаме иницијатива таква како што од страна на Русија, како што имаме од САД и од Европската унија амбасадорите. Поред, значи генерално ја мислам граѓаните не треба да имаат забуна за тоа која е улогата на амбасадорите. Значи тие представуваат својата земја, комуницираат со различни структури и известуваат. Главната задача им е да известуваат во своите главни градови за тоа што се случува во земјата каде што се испратени. И во таа насока, овие прашања кои што ги отварате, јас би се согласил со колегите во оваа дебата, значи во делот на влијанието на јавното мислење на дневна основа и од дневни изјави. Во таа насока, ако се подсетиме назад во историјата, Македонија немала традиционално стратешки односи со Русија. Никогаш. Во рамките на револуционерното движење, интересот на Русија во крајот на 19. век бил создавање на голема бугарска држава која што ги контролира морските протоци. За време на студената војна, Југославија беше многу поблиску со Соединетите Американски држави, отколку со Русија. Сепак не треба да замариме дека за мнозинската заедница тоа е најголемата словенска земја, православните врски, кирилицата и така натаму. Меѓутоа, тоа нас не ограничува да имаме добри односи и со оваа држава. Меѓутоа, овој конкретен параметар кој што го имаме во анкетата, мислам дека произлегува од дневните изјави, дневно политичките настани. Вие, ако ја погледнете и политичката програма на ВМРО на изборите во декември минатата година, Русија е само во една точка спомната, и тоа во набројување со поголем број на земји како Кина, Бразил, Јапонија и Мексико. Така да заснованоста на порастот на подршката за Русија не е поврзан со политичката програма, туку очигледно со дневнополитичките изјави. Јас секогаш во овие дебати барам на точки кои што не повезуваат. Пошто Македонија може да биде големо општество, нашите различности се предност, не се недостаток. И во таа насока е добра показателот за Турција, каде што и политичките партии и доминантните заедници во земјата ја детерминираа Турција како наш најголем пријател. Тоа има историска заснованост. Да ги подсетам вашите гледачи дека Турција беше втората земја во светот која што призна Македонија и првата земја која што отвори амбасада во Скопје.
да не се навраќаме помошта која ни беше дадена од Турција во време на ембаргото, но и фактот дека ние со Турција 517 години живеевме во иста држава. Од 1395 до Балканските војни ние не можеме така едноставно така да се... пријателски да ги раскинем. 3000 зборови, 3000 турцизми има во македонскиот јазик и така натаму. За вашите гледачи една тривија во контекст на одморите во Турција, вашите гледачи треба да знаат дека во НАТО, во сите изданија кои што излегуваат од папки, налепници, до книги, публикации, сегде кај што се спомнува Македонија под привремената референца, има фуснота која што вели Турција ја признава Република Македонија под уставното име. Секако и инвестициите на Турција е поголемата застепеност и во медиумите и слично. Турските серии. Да, турските серии, да. Културата на некој начин може би предложувањето. Со, затоа што сме тенки со времето, последното прашање е кој од следниве субјекти треба да биде стратешки партнер на Македонија и тука се набројени повеќе земји и тука не е иста ситуацијата кој треба да биде најпријателски, која е најпријателски, а која држава е стратешки и треба да биде стратешки партнер. Меѓутоа разликата повторно ја гледаме во однос на националноста, што мислат албанците и што македонците и во однос на партиската припадност, па да видиме Боби како ја направила оваа презентација. Повели Боби. Интересни показатели, многу поразлични од оние околу тоа која е најпријателската земја на прашањето кој од следните меѓународни субјекти треба да биде стратешки партнер на Република Македонија. 31,7% во кумулативните податоци се за Европската Унија, 21,9% Русија. Соединетите Американски држави паѓаат на третото место со 17,8% или се во пад во однос на Русија за некаде околу 4,1% поен. Во однос на другите земји, 7,2% сметаат дека стратешки партнер би требало да биде Германија, 5,2% Турција, 2,7% Кина, 1,3% било која некоја друга земја, 12,1% е процентот на оние кои што на ова прашање не одговориле или не знаеле. Кај македонците, стратешки партнер е Европската Унија, 29,1%, но веднаш потоа е Русија со 27,5%. Соединетите Американски држави само 13,8% сметаат дека од македонците сметаат дека Соединетите Американски држави треба да бидат стратешки партнер на Македонија. Ситуацијата кај албанците е идентична, но само во поглед на тоа што првото место во однос на стратешкото партнерство го има Европската Унија, 40,3% сметаат дека стратешки партнер на Македонија треба да биде Европската Унија, 32,1% дека тоа треба да бидат Соединетите Американски држави, 5,4% е само овдека процентот од албанците за Русија. Поредбени показатели според партиската припадност. Кај симпатизерите на ВМРО-ДПМН, 41,9% сметаа дека стратешки партнер на Република Македонија треба да биде Русија. 18,4% дека тоа треба да биде Европската Унија, 11,7% смета дека тоа треба да бидат Соединетите Американски држави. Ситуацијата кај приврзаниците, симпатизерите или членови на СДСМ е сосема обратна, 42,6% убедливо за Европската Унија како стратешки партнер, потоа следуваат Соединетите Американски држави со 20%, 15,2% и од членството на СДСМ смета дека стратешки партнер на Република Македонија треба да биде Русија. Благоводство на стратешко партнерство со Соединетите Американски држави пред Европската Унија кај приврзаниците на Демократската Унија за интеграција, САД 32,4, ЕУ 31,5%, но и кај, и тоа со незанемарлив процент од 13,9%, кај приврзаниците на ДУИ се јавува Русија. Турција понатаму е би дошла четврта со 9,6%. Многу поубедливи во корист на Европската Унија како стратешки партнер
се приврзаниците на БЕЦ-а, 42,5% смета дека стратешки партнер на Република Македонија треба да биде Европската унија, 35,4% дека тоа треба да биде да бидат Соединетите Американски држави. Специфично е што овдека имаме поголем процент кај БЕС-а од 11% на унија кои што сметаа дека стратешки партнер на Република Македонија треба да биде биде Турција. Кај Алијансата на албанците 54,5% убедливо стратешки партнер сметаа дека треба да биде Европската унија, 34,7% Соединетите Американски држави. ДПА во корист на стратешко партнерство со Соединетите Американски држави 40,5%, 37,8% стратешко партнерство со Европската унија. Ова се доста интересни податоци кои што покажуваат некакво раздвижување во поглед на перцепцијата кај граѓаните за тоа кои би биле стратешките партнери, но она што сакам да го нагласам е секако во продолжение во дебатата да се направи онаа дистинкција, бидејќи од презентацијата на податоците е очигледна разликата, например, во перцепцијата на Европската унија како најпријателска земја, која што беше многу ниска, и овдека што се појавува на врвот како најпосакувани стратешки партнери. Значи, имаме неколку разлики кога се во прашање различни земји, но верувам дека тие ќе бидат напротив поттик за една потемелна дебата која што следува во продолжение. И во однос на стратешкиот партнер за Македонија, повторно деминираат и досегашните нели унија, Европската унија, САД. Меѓутоа и тука, повторно, Русија е во пораст. Клековски, стратешките партнери туку така не се менуваат, ако е конзистентна надворешна политика на една земја. Значи, јас не би мешал најпријателска и стратешки партнер, пошто некојаш меѓу партнерите има и кавги, нели, не сите што не се најдобри пријатели не стануваат партнери обратно. Значи, мислам дека има една која веќе не е дневна политичка, една подолго време присутна перцепција дека одредени земји не се добри кон Македонија, дека други земји може би ќе бидат подобри. За Македонија геостратегијата е јасна. Ние не треба да мешаме евентално на сентимент за кого навиваме кога игра Русија и САД баскет или одбојка, а друго е каде нашиот интерес. Значи, едно е сакање, друго е интерес и тоа ние можеме да го расчистиме. 98% од македонските ученици учат англиски како прв наставен јазик. Само 1500 ученици учат руски како втор јазик, како прв не учи никој. 88% од нашата трговија е со EU28%. Занемарлив процент на нашата трговија е со Русија. Нашите културни врски, нашата презентација, нашите стипендии се во Мастрих, се во Лондон, се во Париз, не се во Санкт Петерсбург и Москва. Мислам дека образовно, културошки, економски, јасно дека нашиот интерес е Запад. Поточно Европската унија, како непоседен Запад, сепак Соединените Американски држави се малку подалеку од оно што ние стремиме да се интегрираме. Мислам дека ова треба да биде предупредување до сите целиот политички естаблишмент, до нашите политички елити, дека заради тесно гради моментални интереси ние не треба да жртвуваме долгорочен интерес, пошто после кога ќе треба да напредуваме понатаму, ово прашање може да стане проблем, ќе треба да имаме референдум за членството во Европска унија еден ден. Ние ако продолжиме на овој начин да тукаме работата, ќе се најдеме во Црногорската ситуација на поделено општество. Едни да сакаат лево, други да сакаат десно. Едни да сакаат на запад, други да сакаат на исток. Иако верувам дека во моментот на одлука ние ќе донесеме рационална одлука каде нашиот интерес.
Во однос на стратешкиот партнер, албанските партии знаат тоа и со знамиња да го покажат, па често знаат да се најдат знамињата и на стратешките партнери, па да изостанува и македонското, меѓутоа не сакам за дебата за тоа, меѓутоа јасно нагласуваат дека се за САД и Европската унија и тука нема отстапки. Не сум ни очекувал да има отстапки. Интересни се некои од бројките, од помалите, но тоа секако е рефлексија на развојот на општеството. Ја би сакал да се поврзам на односот на македонците кон стратешките партнери, се сложувам тука. Тоа треба да е загрижувачко и за сите одговорни политичари кај македонските партии, е прашање врз кое треба да се сработи. Значи, ми не сме виделе ни една поголема партија кај македонскиот блок, нарешто, која ЕУ и НАТО ги нема во своите приоритетни точки. Ми имаме држави во регионот каде што има политички партии кои се против НАТО и против Европската унија, и тоа со тоа излагаат и на избори. Така да тука го гледам неодговорниот дел. Ако вие веќе мислите дека Македонија стратешки треба да се преориентира, тогаш тоа треба во платформа да ги излезете и да ги побарате гласовите, а не да ги барате гласовите со евроатлантски интеграциони тенденции, а од друга страна дневно политички да промовирате други ставови и да доведете до конфузија. Значи, Македонија не може кон Европската унија и НАТО да се движи како што треба само со поизразената волја на албанската заедница во Македонија. Значи, тука сериозно треба нешто да се поработи и тие кои неодговорно се однесуваат кон ова прашање, затоа ако ништо друго да сносат политичка одговорност. Јас се сложувам, ако ова продолжи, ми ако имаме референдум, како тоа ќе помине? Како можат тие да ги образложат и тешките реформски процеси низ кои ми ќе поминеме? Но може би тие се и причината зашто се ствара атмосфера на оддалечување од Европската унија. Затоа што и начинот на водење на меѓународната политика помеѓу Русија и Европската унија и САД е различит. Ми знаеме дека има некои принципи на кои нашите евроатлантски партнери инсистира затоа што ми сакаме да станеме нивна членка. А на држави чии членки ми немаме намера да станеме, не ми е толку битно како ми е внатрешно ќе се организираме. Но нормално е дека на Европска унија, Европска унија има интерес ми е да сме демократско отворено општество, зашто сакаме да станеме нивен дел. Но ова не очекувам ја сите граѓани да го знаат, ова треба лидершипот, па не и одговорните политичари, значи кон тоа одговорно да се однесуваат, а не ако им треба еден политички поен денеска, тоа да го злоупотребат затоа што гледаме дека тоа рефлектира и врз граѓаните. Докмановиќ, и вие во завршница на оваа анализа, како го толкувате ова промената практично на втората земја која е стратешки партнер, а која што ние низ годините никогаш не сме се изјаснили дека Русија е определбата на Македонија, доку како што кажа Муслиу и Клековски се знае дека е Европската унија и НАТО. Да. Значи, доминантно прозападното расположение е задржано. Значи, преку 60% од државите кои што се наведени, граѓаните се изјаснили прозападно, со тоа што Русија 27%, Турција е НАТО, така да тоа можеме да го приклониме кон тој блок. Мислам дека, се согласувам, граѓаните не се запознати, не мора да бидат запознати. Вие да направите анкета, да ги прашате зошто е НАТО битен за нас, ја мислам 90% нема да знаат дека нас не е НАТО битен за една работа, членот 5 договорот, кој што вели дека Македонија, ако биде некогаш нападната, сите членки на НАТО ќе ја заштитат и ќе ја одбранат. Ќе се обидат да ја одбранат. Значи, тоа е суштината на таа на тој политички сојуз кој што располага со воени ресурси. Она што мене ми е исто така интересно во тој контекст е стратешкото партнерство со Русија. И сега, како концепт, тоа е непознато. Значи, Русија има стратешки партнерства со Кина, со Индија, со оние централно-азиските земји, има со Европската унија стратешко партнерство. И мене концептуално ме интересира денот по тоа како би изгледал за овие 21% испитаници. Кој е механизмот на стратешкото партнерство за Русија на Балканот? Кои институции? Дали тоа ќе бидат политички односи, воени? Која е идејата околу таа приказна? Значи, тоа е непознаница теоретски. А сепак граѓаните се изјаснуваат во толку голем број. И уште еден момент за крај, за жал, моите извори со кои што контактирам континуирано во Европската унија информираат дека
нас во совршени услови нема да ни биде баш многу лесно да ги водиме преговорите. Така да во националните влади се повеќе се шири перцепцијата дека процесот на проширување е мртов, се очекуваат резултатите од настаните 2017 година и проширувањето за жал во моментот е форсирано само од институциите на Европската комисија. Во голем број европски држави постои замореност со проширувањето. Така да Македонија, дури да ја заврши домашната задача добро, да имаме добри параметри и резултати, ќе се случи со предизвици. И оно што сакам за крај да го кажам, е дека клучот на нашето интегрирање лежи во односите со соседите. Мислам дека заборавивме на соседите, анкетата тоа го покажува, и Албанија, и Срби, Бугарија, ако се сетјавате на изјавите, Грција да не зборувам. Значи, новата влада, кога ќе биде формирана, работата ќе треба да се ја фати со соседите. И за крај, Кенеди ќе го парафразирам. Кенеди велеше дека, ќе го парафразирам, значи, ние одлучуваме да одиме во Европската Унија, не затоа што е лесно, туку затоа што е тешко. И тоа мора да го имаат вашите гледачи и во предвид. Благодарам на сите што вечерва заедно ги анализиравме резултатите од оваа анкета која го покажува односот на Македонија кон надворешната политика, кон стратешките партнери, најпријателските земји, па и соседите. И на вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието. Имајте пријатна вечер.